со користење на поволностите што ги дава владата за изградба на приватни детски градинки, како и грант неповратни средства во висина од 10.000 евра, зашто јавниот повик се уште е во тек, извор че Монтесори во општини Линден ке гради центар, кој ќе опфаќа детска градинка, научно-истражувачки центар и во втората фаза и основно училиште. Пакетот на поволности кој што се состои од ниска почетна цена за градежно неизградено земјиште за изградба на приватни детски градинки од 1 евро метар квадратен, намалените комунали за изградба на вакви објекти за 95%, можностите за искористување на поволните кредитни линии преку Македонската банка за поддршка на развојот, како и најновата мерка која што ја воведовме преку Агенцијата за вработување грант неповратни финансиски средства во износот 10.000 евра за отворање на приватна детска градинка ги потикнуваат приватните инвеститори, ги потикнуваат сите оние кои што се заинтересирани за отворање на приватни детски градинки. Покрај тоа се уште е во тек јавниот повик за грант неповратни средства во висина од 10.000 евра за отворање приватни детски градинки и истиот ќе трае до исполнување на определените квоти. Денес сме на првата локација која што е дел од овој проект, кој што пред краток временски период се продаде токму на Монтесори градинката, која што има повеќе од 25 години искуство во згрижување на деца од предучилишна возраст. Ме е драго што набрзо ќе почне изградбата на градинка во општина Илинден, на еден нов, модерен, современ објект по меѓународни стандарди, кој што ќе работи по Монтесори програмата. Божана Марковска, која е директор на изворче Монтесори, веќе има еден објект во Скопје и истакна дека се одлучиле да го реализираат овој проект пред се поради поволностите кои што ги дава владата. Замислен е да биде како еден комплекс кој што ќе биде составен од три дела, тоа е пред се градинка кој што ќе биде наменен за 120 дечиња на возраст од 2 до 6 годишна возраст, научно-истражувачки центар кој што ќе биде дел од овој, пред се ќе биде во функција на децата од нашата градинка, но ќе биде отворен и за јавноста, за сите оние што би сакале да ги развиваат нивните креативни потенцијали и научите умови кај своите деца од мали нозе, бидејќи тоа е најоптималниот период за развој. Понатаму во втората фаза ќе градиме и основно училиште, затоа што нашите деца го заслужуваат тоа. Таа се надева дека изградбата ќе почне наскоро и оти наредната година ќе одбележа 25 годишнина од работењето на градинката во новите објекти. Драго ми е што со оваа нова инвестиција се воспоставува и конкурентност во областта на образованието и во областта на згрижување на деца од предучилишна возраст. Ова е парцела која што кон крајот на минатата година се отуѓи и ќе се отпочне со градбата, со тоа ќе овозможиме нови капацитети и крајната цел е подобрување на условите за живење на граѓаните, со тоа што ќе ги згрижуваат своите дечиња и подобрување на квалитетот на животот. Во Македонија досега се отворени 26 приватни детски градинки и 6 центри за ран детски развој, кој отворија дополнителни капацитети за 1800 деца и нови 150 работни места.